Најмладата публика вчера на театарската сцена во Центарот за култура во Тетово имаше можност премиерно да ја погледне детската представа Црвенкапа, одиграна од членовите на летичката театарска трупа од Тетово. Представата несомнено предизвика лавина позитивни реакции кај присутната публика, надополнети со силното воодушевување кај дечињата. Приказната за Црвенкапа ретко кое дете не ја знае, а представата, меѓу другото, како што истакнува режисерот Зоран Јовановски, имаше за цел кај децата преку театарската глума да им пренесе неколку клучни сознанија за животот. Црвенкапа јасно ги отсликува позитивните и негативните човекови особини. И тоа е она што ни е најважно, што сакаме да и го пренесеме на публиката. Сите згоди и незгоди на ликовите во оваа представа може да се случат во реалниот живот кај дечињата и важно е тие да ја сватат пораката како треба да реагираат понатаму во текот на животот. Актерите на сцената вешто ги одиграа своите улоги, пренесувајќи ја мощно и автентично приказната за Црвенкапа, а токму за се да изгледа безпрекорно и публиката да ужива во уште едно драмско дело. Биле потребни 8 месеци подготовка, вели режисерот Јовановски. Театарската представа Црвенкапа е работена околу 8 месеци. Во неа учествуваше мал тим по бројност, меѓутоа голем по душа, затоа што мислам дека тоа се најискусните членови што во моментов ги имаме, што ни се активни во летечка театарска трупа. Не дека другата група што ја подготвува Пепелашка не се толку искусни, но сепак ова се тие највозрасните што ги имаме во моментов. Представата се подготвуваше на почетокот прво со театарски вежби, каде што актерите се запознаваат, односно ги вежбаат, ги учат клучните театарски вештини, како што се сценско движење, сценски говор, театарски правила и така натаму. А потоа како конечен производ на сето тоа е представата Црвенкапа што ја подготвивме. И мислам дека тоа е една досега по минутажа најкратка представа што досега сме ја направиле, околу 35 до 40 минути, но мислам дека е по содржина многу интересна, многу живописна, со живописна костимографија, музичка илустрација и така натаму, што токму тоа е тоа што ја привлекува најмладата публика. Визуализација и тонски, музички да биде интересно илустрирана. Впечатоците беа големи и кај актерите кои пред нашата камера не го криеја задоволството по одиграната представа. Ја толкува улогата на старата баба на Црвенкапа, која што е впрочем болна. Се чувствува многу еуфорично, преполна со среќа. Воедно летечка театарска трупа е многу мала, но голема група која што ја брои веќе 15-та година постоење и нашата главна цел е не само да го представиме градот во најдобро светло, но исто така да го сочуваме тој детски дух и духот на театарот кој што сите го имаме длабоко во себе преку нашата вечерна представа Црвенкапа, на која што присуствува различни возрасти, односно од најмала возраст бебиња до постари личности. Јас во представата Црвенкапа го играв дрвосечачот и јас мислам дека сум задоволен од сето тоа како што испадна. Сите го изиграа своето, ја извадија својата душа на оваа сцена. И јас сум многу задоволен од тоа што го видовме вечерва. Јас во летечката театарска трупа одам веќе 12 години и за тие 12 години имам играно во секакви представи, имам стекнато многу големи актерски вештини, но заедно и со тоа и многу нови пријатели. Инаку, по представата Црвенкапа, летечката театарска трупа следната недела на 18 април со почеток од 19 часот во Центарот за култура во Тетово ќе ја одигра представата Пепелашка во режија на Владимир Јовановски.